Јас извршував функции отприлика 4 години. Дел државен секретар, дел министер. Се донесе првиот проект во државата за ЕУ, за чист воздух. Тој беше проект кој што прв пат со европски пари набави шест еколошки автобуси за градот Скопје и направи интервенции во четири најзагадени градови во државата, вклучително и градот Скопје. И јас велам, камо и понатаму да работевме на вакви проекти кои што се грантови и се донации, каде што покрај набавката на автобусите имавме интервенции во енергетски ефикасност на објектите. Во 2018 година СДСМ го постави како стратешки приоритет загадувањето на воздухот, односно намалувањето на загадувањето на воздухот. И почнаа програми кои што во континуитет се спроведуваа сите години и завршија со овој проект кој што го финансираше Европската унија. Тоа значи дека можеме. Постои централна надлежност и постои локална надлежност. Државата креира политики, прави закони. Ние имаме децентрализиран систем на управување. Општините треба да ги спроведуваат и за намалување на загадувањето на воздухот, и за отпадот кој што е исто локална надлежност. За сите оние работи кои што согласно законите имаат надлежности.